Добар ден на сите. Согласно член 36 од статутот на општина Битола, свикувам седница на комисија за јавни комунални дејности на Советот на општина Битола со предлог точка 1 точка на дневен ред, разгледување на барање од Интернационал филмски фестивал Брајка Манаки. Барањето го имате сите пред вас, тука и директорот на фестивалот. Бидејќи е предлагач, го замолувам да ја образложи кое е барањето, за да можат советниците да слушнат и јавност. Да, повели каде сакаш. Добар ден. Прв пат ми се случува да одам на говорница на некаква извршна власт. Меѓутоа, ќе ми простите за тоа ако малку сум... не сум збунет, ама ако... И како и да е. Значи, јас сум директор веќе четврта година на Манаки. За тие што не знаат, малку разговаравме околу тоа, Манаки е, веројатно сте запознаени, најстариот прв и најстар филмски фестивал во светот, посвртен на кинематограферите, на уметноста на кинематограферите. Малку е нов изразот, ако не ви значи ништо зборот кинематографери, тоа се луѓето што управуваат со камерата, кога се снима. Значи, тоа се мајсторите во суштина, без кои не постои филмот. Оваа уметност не би постоела без нив. И нашите предци, јас имам среќа, во 79-та година го формирале фестивалот Браќа Манаки на иницијатива на градот Битола, Република Македонија, Кинотеката на Македонија и Друштвото на филмски работници. И го формирале во знак и во чест на браќата Манаки. Мислам дека првата година, фактички, или првите неколку години, одел во чест само на Милтон Манаки, бидејќи биле свесни само за него. И тоа е друг проект за кој што ќе ви кажам, на кој што работам во моментов, а тоа е да ставиме втора фигура на споменикот, оти луѓето веќе прашуваат, ако се двајца и ако е браќа Манаки, зошто имаме споменик само на едниот. Ама тоа ќе биде за некоја друга прилика. Значи, доколку не сте запознаени, ние бевме најстар фестивал во светот, но за жал, постои еден друг фестивал кој што е формиран 15-тина година, година и подоцна во Полска од двајца полјаци возрастни кои што биле врзани во филмската индустрија во Холивуд и кои што со нивна помош и со многу поголем буџет имаат направено втор фестивал во светот. Тие секогаш ќе каскаат за нас затоа што ние сме имале среќа тогаш кога нашиве татковци и дедовци биле доволно паметни да го направат овој фестивал, да ги поканат и наградат најголемите кинематографери во светот. И тие никогаш не може да имаат некој од овие луѓе, заради тоа што тие луѓе се починати. И биле починати 15-ти на години подоцна. Како и да е, заради нивниот буџет, тие се станати најголем фестивал во светов, и мене ми требаа 3 години да го пораснеме Манаки таму да сме втор најголем фестивал во светот за филмска камера. Доколку не сте свесни за тоа. Првата година имавме 130 гости, лани, преклани имавме 250, лани имавме 467 гости во Битола за фестивалот. Со други зборови од буџетот кој што Битола вообичаено го дава на фестивалот, а тоа се 3 милиони денари, лани моравме да потрошиме со задоволство во Битола, значи тоа се околу 50.000 евра, ние потрошивме во Битола на хотели, на луѓето кои што ги најмувавме, зашто ние практично користиме се што можеме од Битола, потрошивме 110.000 евра од фестивалски пари, плюс беа потрошени пари од гостите кои доаѓаа независно од нашиот на фестивал. Но она што мислам дека вас ке ви интересира и што не сум го спомнал на други, мислам дека може би еднаш му го спомнав на градоначалникот е, во моментов ветриштата во светот, во филмската индустрија дуваат во наша полза. Ние успеавме да пораснеме во втор поголемина фестивал во светот благодарение на неколку потези што ги направивме и благодарение на неколку погрешни потези што ги направија полјаците. Со други зборови, во Полска има една конзервативна влада која што заради кризите во Украина, заради ставот нивни за семејство, за тоа како треба да бидат работите, создаде непријатели од тие кои најмногу пари им носат. Имено нешто што чини да речеме позиционирање на фестивалот во Полска. Само да дојдете на фестивалот, многу се комерцијални, само да дојдете на фестивалот во Полска и да ја изложите вашата опрема, чини 20.000 евра по фирма. И газдите на фестивалот собираат огромни пари, производителите на филмска опрема се многу лути затоа што ги гледаат нивните внуци, братучети и братучетки почнуваат да се возат со аудија. И вика, ние им ги купуваме аудијата, а не третираат убаво. И заради тоа имав среќа да налетам на неколку господи кои се маркетинг директори на овие компании, кога разбраа за Манаки,
Рекоа, сакаме да дојдеме да го видиме фестивалот. Јас пак не знаејќи кои се, за еден ден дојдоа, таз такси им пуштив, ги однесоа на Охрид, дојдоа во Битола, ги напивме, ги налеавме овде, отидоа во Охрид, се искапаа во езерото, на сред езеро гледаа залез на сонцето, еден маж, две жени беа, и кога ги видов следната година, на најголемиот фестивал, јас отидов да го видам. Фестивалот тој ми вика, морам да ти признам, ова не смеам да го кажам дома, ама најубав ден во животот сум си поминал на кајчето во Охрид. Поубав од колку син ми кога се роди. Буквално така ми кажа, и тој е представник на Роско, најголемата компанија за производство на филтри. Другите две жени не знаев дека се тересат во светот на производителите на филмска опрема, многу им веруваат сите. И тие кога се го видува фестивалот, се влюбија во фестивалот. Наредната година, кога отидов јас на најголемиот фестивал, ми вика, колку сакаш да ти донесеме во Битола? Ние сакаме да направиме конкурент на овој фестивал. Сакаш 1000-2000 души оти таму, доаѓаат по 2-3000 души во текот на неделата. Ја викам, не, немаме кај да ги сместиме Битола, до 500 души можеме. И прошлата година ми донесува 467 души. Годинава очекуваме повеќе, за жал, јас се слушам себе си како ехо. И затоа пораснавме овие години, сега сме втори најголеми во светот, имаме втората среќна околност, заради војната во Русија, полскиве газди на фестивалот во Полска, тие се приватни собственици, врзани се со филмската индустрија таму, нивниот буџет е 17,5 пати поголем од нашиот. Само да знаете, 3 милиони долари има буџетот. И таму доаѓаат и Кейт Бланшет, и Никол Кидман, затоа што ги носат од Холивуд и имаат пари да ги платат. Кейт Бланшет чинеше 200.000 евра, нашиот буџет е 170.000 евра. Не можам да ја донесам, ја молев за 30.000 евра да дојде, некеше. Како и да е. Она што е, мислам, битно да го знаете, заради војната меѓу Украина и Русија, тие не дозволуваат руски уметници. И најголемата, да им доаѓаат, најголемата организација за кинематографери во светот, се вика Имаго, меѓународна, се искараа со нив лани, зашто не сакаат да мешаат политика и уметност, полјаците им забранија да идат, и тие рекоа, така ли е, више не идеме никогаш кај вас, одиме на Манаки. Значи, сега имаме целосно на нивната поддршка и годинава сакат и пари да ни дадат спонзорство. Имаго се викаат тие. И третото е, полјаците се многу традиционални во таа смисла, не ги протежираат многу женските прашања во филмската уметност. Камерите на времето биле по 45 кила, само мажи можеле ги носат на рамо, сега се дигитални, се многу полесни, има многу жени влегуваат во кинематографската професија. И ние почнавме да им даваме место да зборуваат за женски прашања, како повеќе да бидат присутни во фелата, како да се изборат за своите права, можат ли да бидат и мајки и кинематографери. Многу бав панел имавме вчера, округла, минатата година, округла маса, тркалезна, и тие викаат, више не одиме на таму, ќе доаѓаме кај вас. Вие ни давате простор и време за нашите прашања. Значи, сега имаме можност, ако ми верувате, мада не сакаме да се такмичиме со нив, да го преземеме приматот. Затоа што имаме поддршка од три моќни организации. Она што се обидувам с неколку години наназад да го пренесам и на нашите власти, и единствено од Битола имам поддршка, не ви го велам ова за да ви ласкам, битолските спонзори се најголеми спонзори на фестивалот, приватни спонзори зборувам, и битолската општина ни е најголем спонзор на фестивалот, на кој што секогаш знаеме дека можеме сметаме. Буџетите ни се менуваат во државата. Имаме пари, немаме, ќе скратиме, па таму се закачиле меѓу себе некои, па не може на фестивалот, мора да оди на филмови. Стално страдаме и никогаш не сме сигурни таму. Јас работам годинава, две години наназад работам, донесов годинава, првата година донесов два спонзори странски, годинава 4, доаѓаат уште 4 во скаут, значи в година можеме 8. Сакам што е можно повеќе да го осамостојам фестивалот, ако ми помогнете. Епинал да се реновира, да се подотворат уште некои хотели, можеме до 1000 души да донесеме во Битола со туризам, затоа што она што сакам да го предложам годинава е нешто што го нема никаде во свет, и ако го направиме, никој веќе нема со може да може со нас да се такмичи. А зошто е битно? Од пред две години грците направија фестивал Манакија во Грција, во родното место на Манаки. И тие ќе почнат да ставаат пари. Јас им го објаснувам тоа и на луѓето од Друштвото на филмски работници. Ако не продолжиме да го креваме квалитетот и да растеме, со квалитет и со убавина да ги влечеме луѓето кај нас, ќе почнат да инвестираат други и ќе почнат да ни го преземаат приматот. Многу е битно да го одржиме тој чекор. И ова што го предлагам во тој правец годинава е нешто кое е многу битно. Годинава славиме 45 години. Тоа е убав јубилеј. Не е 50, ама 45. Меѓутоа, 45 за нас е 50 и ќе ви објаснам зошто. Најголемата награда на Манаки, заради која доаѓаат од цел свет најголемите мајстори на кинематографијата, е нашата награда за животно дело. До сега имаме 38 добитници низ годиниве.
годинава 39-ти. Од нив само 18 се живи. Изумрени се. Од тие 18, 15 се постари од 80 години. И ако ги чекаме до 50 годишнината, може никој да не ни дојде веќе. И јас поканив 12 од нив годинава, зашто имавме пари само за толку, тоа се можам да ви кажам звезди, не знам како да ви објаснам. Друштвото на мртви поети, Студена планина, се снимале тие. Најголемите живи кинематографери, Mad Max Fury Road, Independence Day, се што гледате и на телевизиите, тие го правеле и Оскари освојувале. Годинава, само за да знаете, по улиците на Битола ќе шетаат добитници на 6 Оскари, 20 номинации за Оскар, 23 номинации за англиски Оскар, 7 добитници на англиски Оскари, 7 добитници на Канска награда, 5 добитници на Берлинска награда, 3 добитници на Венеција и 5 добитници на Европски Оскар. Значи, ќе шетаат по улиците на Битола. И тоа се многу големи луѓе. И тоа ѓаат снимателите на Game of Thrones, Играта на троновите, снимателот ни доаѓа, снимателот на Куќата на змеовите, House of Dragons, снимателот на The Crown, Круната серијата, снимателот на 1899-та, The Dark, значи тоа се најголемите серии на Netflix. Ке прошетаат, ако го бендисаат Битола, ке пренесат на своите продуценти, таму има интересно за снимање. Ако го бендисаат Охрид, ке пренесат на своите продуценти, многу интересно епизодава таму да ја снимиме. Тоа значат пари за нас. Тие кои ќе дојат, остават сериозни пари во кај што снимаат. Особено ако најдат поише објекти и поише епизоди. Но, она што го предлагам јас годинава е, од тие 12 што ги поканивме, 7 веќе потврдија. 10 ми рекоа начелно ќе дојдеме. Тоа се луѓе постари од 80 години. Она што го предлагам ја е Битола да го направи нешто што никој друг во светот го нема. Во Холивуд има плоштатна звезди кај што има на глумци, на режисери, на продуценти. Никаде во светот нема звезди и патека на славни кинематографери. И ние направивме еден нацрт на широк сокак, десно од Центарот за култура, значи од Епинал почнувајќи према музеот, на гранитните плочи кои што се си постојат на ова, да се стават месингани плочи со изгравирани имиња на добитниците на наградата за животно дело. 6 од тие добитници веќе потврдија, уште 4-те кои рекоа веројатно ќе дојдеме, ако дојат ќе бидат 10. Сакаме да им ги откриеме, ќе направиме црвен тепих, па ќе ги откриеме, па планирам камера да поставиме, па тие да снимат една минута Битола видена низ очите на најголемите мајстори. Па ќе направиме една соба спомен. Значи, Битола го направиме филмски центар на светот. Нема таков град, никој тоа го нема понудено. Ако не го направиме ние, ќе ми ја украдат идејата, тоа знам, зашто веќе сум ја кажал на мајсториве, и ќе ја украдат во Торун, градот кај што го прават во Полска ова. Значи, ништо не бараме од Битола, освен дозвола ние да ги поставиме тие звезди, имаме спонзори што ќе ги платат звездите, Крин кој што ги поставува гранитните плочи, бесплатно го прави најскапиот дел, тоа е режењето на тој месинган, на таа месингана звезда, плочите се пола на пола, тие ги даваат плочите, тие ќе ги изрежат. Ова е за мене? Не. Тие ќе ги изрежат, а плочите ги купува Божиновски, тој ќе ги гравира плочите со имињата на луѓево и практично се е бесплатно, само треба да добиеме дозвола од градот да почнеме да ги поставуваме. Имаме за прв пат се договараме 2 звезди за браќата Манаки, не една. Едниот ја добил постхумно Милтон Манаки во 16-та година, 1996-та. Ние сакаме да ја поставиме на 2024-та оваа година. Плакатот ни е прекрасен со 2 шешира, а логото на фестивалот е еден е Манаки. И ќе си играме со тоа лого. Ако, да е Господ, ако ме реизберат в година, јас ќе донесам и втор на спомени, кој ќе го прошириме по столјето, ама тоа за понатаму вие ќе кажете, зашто че стопати луѓе ме прашуват, зашто само еден стајте втор на споменикот. На Ниецум да појдам кај Трифун Костовски, кој што го финансирал, не да го менуваме целиот споменик, Томе Серафимовски го леал, ама да ни изработи некој од негов калибар скулптор, втора статуетка да ја ставиме, и ке, јас ќе се потрудам и годинава таа работа, да имаме барем втор човек на вториот брат да биде горе. Годинава исто така сакам да знаете дека носиме важено предавање и важна изложба. Едниот од браќата Манаки отишол во Солун и престанал да се бави со фотографија. Но другиот отишол во Букурешт и станал фотограф личен на кралот румунски. И носиме изложба со фотографии што ги сликал тој од Букурешт и од Романија, како изгледало некогаш и како изгледа сега, со фотографиите на едниот од браќата.
Значи имаме поиќе убави вакви проекти, но идејата ни е да ја претвориме Битола во филмски центар на светот и да има дури соба во некоја догледна иднина кај што ќе можеш да влезеш и да притиснеш копче, да речеме, ќе ви покажам слика. Еден од најголемите живи и на сите времиња кинематографери на Стивен Спилберг, Јануш Камински, Поляк. Тој не е дојден во Битола, има добиено животна награда за животно дело, епидемијата која беше 20-та. Не му ја пратиле моите претходници. И јас го канам на фестивалот Звездава да му ја да ја отвори, тој сите ќе доаѓаат да ги откриваат звездиве, ако го прифатиме ова. И тој ми вика, ја не сум ја добил наградата. И ја вика, како, не ви ја пратиле? Не. Ја спакувавме, една направивме и му ја пратив. Ќе ви ја покажам фотографијата да видите кај лежи неговата награда. Ја прими, вика, ќе сакам до крајот на животот, меѓу двата Оскара стои. Он е на Спилберг, на Шиндлерова листа, на, како се вика, Minority Report. Сиве филмови што ги снима Спилберг последни 90-те, спасувајќи го Војникот Рајан, он му е снимател. Еден од најголемите живи, Поляк. И нашата награда му стои меѓу двата Оскара, ќе ви ја покажам фотографијата со неговото. Ја добив, ќе ја сакам до крајот на животот. Еве да видите кај сум ја ставил. Значи, тоа е почита и угледот што го ужива Манаки, кои не го знаат секогаш нашите луѓе. Јас сонувам, сега ми е лесно тоа да го направам, да земам министер за култура наш, или градоначалникот знае, Тони знае, меѓутоа и градоначалничката знае, меѓутоа премиерот, председателката да ги однесам, само да ги видат лицата на луѓето кои ќе се представам, кои ќе кажам, јас сум од Манаки, како реагираат. Еве тоа е што го имам како мова за вас овде. Ви благодарам на вниманието, ако имате било какви прашања, прашајте, јас имам слики како тоа би изгледало, како изгледаат звездите, 30 на 30, сериозна цена е, не кошта, меѓутоа имавме среќа да имаме луѓе што сакаат тоа да го покријат, без да го оптоваруваме градот, и има и произлезе една идеја која вас сега ќе ви ја кажам, може би лево од Центарот за култура во догледна иднина кога ќе има општината пари да си постави звезди или кругови со ловорики на заслужните граѓани на Битола. Горан Степановски, не знам, кои се излегол од Битола уметници и други битни луѓе кои што вие ќе си ги чествувате, така да ќе биде тоа сокак широк на кој што ќе се чествува се што е вредно во Битола. Толку од мене. Повелете. Ви благодарам. Може да се седните, доколку има некој од колегите прашање. Тука е директорот на фестивалот, слободно може да прашате се што ви интересира. Повеле Кир. Значи, денес имаме две точки, така, на дневен ред. Едната е... Се две барања, едното е за поставување на ова звездите кои што треба да ги постави. Да, по-широк сокак, и второто е да гласаме за новите улици, да добијат имиња. За така? Улиците нови ќе го дискутираме тоа, бидејќи дел... Следниот пат, значи имаме само една точка, една денес точка, бидејќи дел од улиците кои што се тука, а во комуникација со Отделението за комунални дејности, пред да дојде директорот минатата недела, јас... Дел веќе од улиците ги имаме и поставено, треба точно да се извади листата и таа е некоја подолга процедура за менување на улиците. Повелете, доколку имате подносно оваа точка прашања. Во ред, доколку нема прашања, предлагам да изгласаме заклучок со кој што ќе се даде согласност на Интернационалниот фестивал Брајка Манаки да ги постави овие звезди кои што ги планира на лауреатите кои што имаат добиено наградата. Согласно информацијата која што ни ја даде директорот, на сметка и трошок на спонзорите кои што ги имаат тие најдено. Кој е за вака предложение од заклучок да гласам? Три гласа за, против, воздржани нема. Со оглед на тоа што дневниот ред е исцрпен, ви благодарам што дојдовте сите, благодарам и на директорот, се гледаме.